А кој е нивото на урбанизација на градот? Сега, оваа година, 2022, сериозно влеговме во урбанизација. Под урбанизација, веројатно сакате да прашате дали постојат урбанистички решенија, проекти, кои што минатите години беа запоставени. Сега со новиот пристап на урбанизација, конкретно имаме решавање на урбанистички проблеми на цели делови, реони од градот, а исто така и урбанизација на инфраструктура и патна структура во индустријските делови на нашава општина. Така, колку урбанистички планови имате за наредна 2023 година? Па, за детални урбанистички планови, кои што моментално се доработуваат или се веќе изготвени, сигурно бројката достигнува до десетина. Тоа е дел како мозаично решавање на деталните урбанистички планови, кои што се вклопуваат во генералните урбанистички планови. Така, благодарам.